Добро вечер. Време е за понеделнички муабет, а вечерва, заедно со адвокатот Сашко Дуковски, ќе ги поминеме сите експонирани случаи за кои едни велат има докази, а други тврдат дека нема. Како се суди во Македонија? Дали обвинителите гонат само обични смртници и тогаш се брзи и ефикасни? А ако во случајот има звучно име, функционер од политичка партија, тогаш предметите си ги оставаат во фиоките да фаќаат прашина. Ке почнеме од последниот случај и судијата Ѓоко Ристов, во чија семена куќа беа пронајдени задзидани 350.000 евра. Да се потсетиме на случајот и потоа веднаш почнуваме. Останете со нас. Не сум виновен и обвинителството нема законска основа да ме гони за овие кривични дела. Вака се бранеше судијата Ѓоко Ристов на првото рочиште, откако во семејната куќа во Неготино полицијата пронајде задзидани 350.000 евра. На Ристов му се суди за перење на пари, противправно стекнување и прикривање на имот. Тој тврди дека парите се на неговите родители, а ако обвинителството го товарело за перење на пари, тогаш треба да докажат од каде му биле парите. Од обвинителството кажаа дека не обезбедиле докази од кое друго кривично дело потекнуваат парите, туку се сомневаат дека се од подкуп. Обвинителката Искра Хаджи Василева е убедена дека судијата Ристов е виновен. Според доказите, постоело силно сомнение дека парите потекнуваат од подкуп. Перењето пари секогаш подразбира нелегален имот, но стандардот и степенот на кој треба да се покаже дека таквите пари и имот потекнуваат од казниво дело, по конкретниот случај со перењето пари е на стандард, на степен на основано сомневање. Тоа е нешто што е законска материја, произлегува од мноштво конвенции и меѓународни акти кои ги усвоило и нашето законодавство. Случај во кој што зедовите зборуваат, а доказите молчат. Ова е тезата на одбраната на судијата. Адвокатите и обвинетиот тврдат дека парите се на семејството на Ристов. Адвокатот Давидовиќ ќе бара и други вештачења со кои ќе се докажува дека обвинителството, како што вели, импутира вина. За вештачењето на ДНК профилите ќе објасни судска медицина и начин од начување, има таму процедури и стандарди, па ќе разговараме околу тоа. А интересно е графолошкото што не го направиле, зошто не знам и зошто нема вештачење на ДНК профили и отисоци на самите пари, и тоа не е јасно, немаме одговор. Симптоматично е тоа што предметот го судат колеги на Ристов. Врховниот суд донел решение дека случајот е од одделението за организиран криминал и таков оддел имало само во Скопје, па од тука нема начин како постапката да се заштити од пристрасноста на колегите судии. Ристов судеше заедно во совет со судиката која сега го суди него, а пред да отиде во апелација, работеше токму во истото одделение за организиран криминал. Инаку, на овој случај му претходеше притворањето на поранешниот државен обвинител Фехми Стафа. Тој е осуден за примање на подкуп од 50.000 евра кои требало да завршат кај судијата Ристов за олеснување на мерката притвор на обвинет од случајот Синџир. Парите ги дала сестрата на обвинетиот, во јавноста познат како ѓаволот. Фехми Стафа се спогоди и доби затворска казна од година и пол. Како што и најавив на самиот почеток, вечерва со мене е адвокатот Сашко Дуковски. Добро вечер, Сашко, ти благодарам што ја прифати поканата. Добро вечер, благодарам на поканата. Јас би започнала веднаш, го слушнавме и тебе прилогот за последниот случај. Ке прочишламе неколку експонирани случаи, неколку истраги кои што до ден денес се уште нема абер од нив, а години се во предистрага. Ке почнеме со апелацијскиот судија Ѓоко Ристов. Она што во јавноста најмногу ја буни тоа што да, нели она лепливо на уши е задзидани се 350.000 евра пронајдени во семејната куќа во кујната на судијата. Меѓутоа, на самиот старт на судењето видовме го товарат за две дела, перење на пари и противправно стекнување на имот и прикривање на имот. Сега ја од самиот старт искрено јас бев збунета, бидејќи самата обвинителка тврди дека перењето пари не треба да се докаже, нели, од каде му се парите што се нашле, потеклото на пари не треба да се докаже, меѓутоа тој веќе одговара за перење на пари и вели дека има силен сомнеж дека парите се од подкуп. Меѓутоа тој не е обвинет за делото подкуп. Тој е обвинет за делото перење пари. Еве, како адвокат, овие две дела кои што му се ставаат на товар.
кратко да ги скоментираме. Дали може перење на пари, не се пуштени парите во оптек, само се најдени зазидани во зид. Дали тоа може да обстои како кривично дело во едно судење од правен аспект? Јас морам тука да бидам прилично генерален врз основа на тоа што го јас осознавам по средствата за јавно информирање, но секако мора да се реагира на одреден начин и на правната фела секако во врска со тоа како е подигнато обвинението и за кои две кривични дела се терети поранешниот, односно судијата Ѓоко Ристов. Јас никако не можам да се согласам. Јас тригер ми беше ова вие што го цитиравте сега, дека лепливо е за уши 350.000 евра. Тоа би да, било... бидејќи многу е нејасно е како тоа сега зошто би ги дзидал, така? Зошто не се на трансакцијска? Зошто се јавност едноставно се отвараат многу прашања? Знаете што? Тоа само небото е лимит зошто биле некои пари таму каде што биле, и мислам дека обвинителството го имало целото време на светот да докаже од каде се тие пари. Дали вие мислите дека ако обвинителството имало цврсти докази дека тие пари произлегуваат од некое кривично дело, би го гонела господинот Ристов за противправно стекнување и прикривање на имот. Значи тука нема некоја правна голема... Имат силен сомнеш. Тоа ќе го коментирам. Силен сомнеш ми е особено вака вие што велите лепливо на уши, ама во негативна форма. Силен сомнеш, значи ако ние на силен сомнеш треба да некого обвиниме за некое кривично дело, тогаш тешко нас и тешко на правната држава. Значи тука да е обвинителството имало докази за конкретно кривично дело, тука не може што да биде. Може да бидат само две кривични дела, ништо повеќе од тоа. Евентуално трето кривично дело може да биде примање подкуп, може да биде злоупотреба на службена положба и овластување или тргување со влијание. Немате вие тука некоја нуклеарна физика. И сега што прави обвинителството? Обвинителството прави, ова го зборам само како практичар, правник кој што секојдневно се занимава со вакви предмети. Значи вие не може да имате степен на сериозен сомнеш или колку сака нека биде квантумот на сериозен сомнеш. Може би јас за некој човек мислам дека е најголем криминалец во светот, но темелот на правната држава, почнувајќи од уставот и продолжувајќи кон законот за кривична постапка, е дека секој ќе се смета за невин се додека тоа не се докаже врз основа на правосилна пресуда, која што пак се заснова врз основа на докази изведени на главна расправа. Кој е доказот дека овие пари потекнуваат од кривично дело? Кривичното дело прво, за противправно стекнување и прикривање на имот. Има две форми. Едното е она лажно прикажување на својата имотна состојба, а второто е ако имате несразмерно, вториот облик е во другиот член, ако имате несразмерно зголемување на неговата имотна состојба во текот на додека е судијата. Мислам дека е за вториот дел, бидејќи беше тоа објаснато во воведните зборови, дека прекршачно си има постапки за тоа што не го пријавил дури ни станот во кој што живее судијата. Меѓутоа, не се стразмерни парите кои што се пронајдени, 350.000 евра, со платата која што судијата ја примал. Добро. Тоа ќе покаже постапката дали е така или не е така. Каква врска има тоа со перење пари? Значи, неколку пати јас кажувам, не неколку пати, повеќе пати кажувам, дека значи, кривичното дело перење пари од член 273 со сите облици, јас ја слушав исто така обвинителката, што збореше, она висок степен на сомнеш, е недозволена терминологија за обвинител кој што некого гони.
Значи, тоа за мене делува лов на вештици. Ништо не го ја бранам судијата, нити сум таму нешто професионално. Каков е тој степен на сериозен сомнеш? Тоа може таков степен да постои се додека трае истрагата. Дали Со може, завршувањето на истрагата се даваат докази. Каква врска има противправно стекнување или прикривање на имот со перење пари. Значи, вие морате да утврдите тие пари ви доаѓаат вас од подкуп, тие пари ви доаѓаат вас од злоупотреба на служба на положбено властвување, за тргување од внимание, децидно, затоа што на ден, хипотетички, 3.11.2025 година сте направиле тоа и тоа, а не степен на сериозен сомнеш. Дали тој силен сомнеш може да доаѓа, еве да кажеме, од некои разговори кои што обвинителка да ги слушнала преку истражните мерки, значи телефонски разговори кои што не ги употребила во случајот, во предметот, не и се докази, меѓутоа таа ги слушала. Знаете зашто ве прашам? Има многу чаршиски муабети по социјални мрежи, се пишува, луѓето од правната фила коментираат и така натака. Тоа е еден круг, нели, меѓусебно многумина и се знаат. И се поставува прашањето, има спекулација дека тие 50.000 евра, кои што државниот правобранител поранешен, Стафа, заврши со осудителна присуда, призна вина, се шпекулира дека тие 50.000 евра не се наменети за судијата Ѓоко Ристов, се наменети за негова колешка судика исто во апелација, која што одлучувала по притворите за ѓаволот, обвинетиот во Синчер. Се шпекулира и дека на тие со посебните истражни мерки се слуша гласот на судиката и дека станува збор за судијата Лидија Зимбовска. Тоа се шпекулации. Дали е можно тој силен сомнеш обвинителката да доаѓа оттаму, бидејќи таа ги слушнала тие разговори? Сега само хипотетички ве прашувам. Хипотетички, ние не знаеме дали постојат тие разговори. Не знаеме, но не знаеме дали постојат или не постојат и затоа малце тешко е нешто да се коментира кога не се знае, но едно се знае. Дали вие сметате дека или некој во Република Македонија смета дека ако од тие посебни истражни мерки стоело ноторно некое име на некој судија воопшто, за некој судија, дека не би се покренала постапка против тој судија. Тоа е едната работа. А втората работа, ако тие посебни истражни мерки биле преслушувани, како што вие велите, од страна на јавниот обвинител, мене баш вака по принципот на легалитет ме интересира како тоа, ако обвинителот сметал дека е тоа некаков битен доказ, зошто не го искористила во постапката? Зошто не го искористила? Дали може само тоа да биде доказ телефонскиот разговор? Од правен аспект, дали ако слушна така, нема подкрепа, нема други докази, има само доказ телефонски разговор. Многу е креативно обвинителството кога гони. Јас сум имал многу постапки каде што имате единствен телефонски разговор, дечкото и вика на својата девојка, отиди однеси батерија до Сити Мол, она носи батерија, нити е најдено нешто, нити е видено кај кого е што дадено, 3 години 10 месеци. 3 години и 10 месеци добива. Значи, некогаш не може во една севкупна целина, како што тоа милува да го каже судот, но јас сум бил сведок на многу пресуди кои што се засновале исклучиво и само на посебни истражни мерки. Но сакам да го кажам следново. Едноставно по принципот на легалитет не можете вие сакам, неќам. Ако нешто сметате дека ви е доказ, обвинителот мора тоа да го искористи. Моја предпоставка, не можам јас да знам, нити сум го слушал тоа, а и не можам да го слушам, тоа е за тесен круг на луѓе. Има посебна процедура, прво се декласифицираат тие посебни истражни мерки, па се даваат на бранителите и тоа се користат само за потребите на таа кривична постапка, не може да се, така да речем, размножуваат. Едноставно е невозможно тие снимки едноставно да, ако биле толку релевантни, да не бидат искористени. Но некогаш јавноста некогаш има право за некакво сомневање, не зборам за конкретен судија ова или она, но сметам дека ако навистина обвинителот она може од што сака да и потекнува нејзиното сериозно сомневање. И некого да обвините и да барате осудителна пресуда,
Значи може да биде само врз основа на доказ, а не на сомневие. И ако вие сте слушале некакви снимки, а не ги употребувате тие снимки, тука има две теории. Или тие снимки се тотално ирелевантни, што јас сметам дека е така, или обвинителот врши кривично дело, што не сметам, не можам значи, не можам да сумираме. Но сакам една постои друга таква работа да ви кажам. снимка, тогаш можно таму да е тој Да. силниот сомнеш за кривичното дело. Ама перење на повторно пари. кажам, не може врз сомнеш да се донесува одлука. И една друга работа да ви кажам. Јас сум имал, ова е прилично ретко кривично дело противправно стекнување и прикривање имот. Јас сум имал клиент таков. Значи, никаде во словото на законот, повторувам, никаде во словото на законот не станува збор за судија. Станува збор за службено и одговорно лице во правно лице или јавно предпријатие кој што има државен капитал. Значи, нигде не стои судија. Значи, вие можете имате еден куп кривични дела, ако сметате дека некое действие на неправо на некој судија може да сторил некој кривично дело. Но не и ова. Противправно стекнување на имот не може да се однесува за по мене скромно за судија. Затоа што таму е многу... многу има и обвинитиот во судница, истото го ете вие ми го кажувате тоа, ја не сум може. го слушал, ама читајќи го морам да се согласам. Независно од тоа. Знаете што? На крајот на денот подобро 100 виновни да бидат ослободени отколку еден невин да биде испратен во затвор. Да резимираме во врска со ова, прво мислам дека не може да биде правната квалификација за ова кривично дело, а особено не може да биде за перење пари. Вие морате да знаете дека тие пари ви стигнале вас од продажба, да речеме, лупам сега, дрога, оружје, затајување на данок, трговија со... А дали мора да бидат ставени во оптек за да станува перење на пари или еве вака како не мора да бидат ставени во оптек затоа што таму има еден несреќен назив, несреќно действие на извршување во кривичното дело 273, каде што и кажува ги дава, ги пушта во промет, дава едно 7-8 действија на извршување и вика или на друг начин. А тоа по друг начин само небото е лимит. Веројатно обвинителката сметала дека на друг начин пари, ама мора тие пари да имате 100% сигурност од каде потекнуваат. Значи вие ја имам силен сомнеш и да се повикувате на меѓународни конвенции. Секое повикување на меѓународни конвенции при постоење на императивна норма во законот кој што регулира дека мора да постои претходно кривично дело, ние го викаме предикативно кривично дело од кој што потекнуваат тие така наречени прљави пари, мора вие да го докажете тоа и тоа надвор од разумно сомневање. Не имам јас сомневање и така натаму. Кратко уште за овој предмет. Врховниот суд донесе решение од за организиран криминал се суди само во Скопје. Точно е, во ниту еден суд во Македонија нема такво оделение. Имаме суди само што судат организиран криминал во Скопје. Меѓутоа, Ѓоко Ристов е судија кој што пред да оди во апелација судеше во ова оделение. И сега се доведуваме во ситуација со решение од Врховен, овој предмет е во Скопје. Го судат негови колеги. Дали е законски пропуст, дали Врховен можело поинаку ова некако да го изведе, меѓутоа пристрасноста на колегите, бидејќи години наназад излегува дека ако утре имаме некој предмет во кој што има тројца суди и двајца обвинители кои што си работат организиран криминал, тие меѓусебно ќе се судат. Нема кој да ги суди друг. Мислам дека Врховниот суд како највисок суд во Република Македонија, чии што одлуки се облигаторни за пониските судови, а тоа е пред се и над се конкретниот основен кривичен суд, тука направи една голема грешка. По мене, ајде вие што го кажувате ова дека колеги ќе му судат, што правиме во втор степен? Кој ќе биде, ама таму е
поготово пред да се покрене постапка против судијата Ѓоко Ристов, тој работеше точно на вакви предмети, кривични предмети во жалбени постапки, пред апелациониот суд во Скопје. И сега дури мислам дека е помал проблем ова во основен еден него. Како може да биде надлежен апелациониот суд во Скопје? Што едноставно по редот на нештата сите судии се долгогодишни судии таму и се знаат што во каква ситуација ние треба сега да се доведеме сите тие судии да се изземаат заради некаков сомнеш за да едноставно не влијаат со своето мислење дали да му помогнат или да му наштетат на судијата. Така да, мислам дека тоа е опасно голема грешка на Врховниот суд. Врховниот суд можеше да делегира друг основен суд на територијата на некое од 4 апелациони судеи, тоа се Штип, Битола, Гостивар, Скопје, секако не. Значи, уште 3 суда имаш. Или имате и второ решение. Можевте да делегирате судии од други судови да Нема други судии организиран криминал, имаат само во Скопје. Точно е така. И тоа им е оправдувањето. Ама точно е тоа така, дека организиран криминал има посебно оделение и кое што функционира пред основниот кривичен суд, но ова е еден специфичен предмет. Ја ве прашувам, зар верувате дека нема да има влијание, сепак се тоа колеги, станува збор, колеги кои што години заедно работеле, ја искрено не верувам дека било кој колега мене да ме суди или било како, нема да има, можеме да ја исклучиме 100% дека нема да има влијание. Пристрасност. Некој вид на пристрасност. Го знаеме одамна, вака се однесуваше, ги знаеме сите муавети за овој судија, ги знаеме општата перцепција на граѓаните за судството, таа перцепција потекнува токму и од тие муавети, дека има мито, дека има тргување со влијание, дека има корупција, дека за некој се суди многу брзо, за некој не. И сега сме доведени во ситуација колеги го судат. Затоа и ве прашувам, мислам, ова како тема не се ни отвори во јавноста, меѓутоа дали е законски пропуст. Треба нешто да се направи или врховен да се најдеше решение. Па видете, како наоѓаше решение за други суди? Ама ќе речете тогаш не беше. Па ја веднаш ви реков дека ова е примарно грешка на Врховниот суд. И стојам позади тоа. Мораше да биде даден овој предмет, што ако не се од организиран криминал. Значи мораше да биде дадено на некое подрачје на некој апелационен суд од овие 3 што ви реков, или Штип, или Битола, или Гостивар. Видете една друга работа. Ние цело време мислиме, ние сме пријатели, колеги и ние секогаш ќе му помогнеме. Што правиме во ситуација ако некој со некого е замерен, што е многу позната, многу човечка, многу секојдневна особина. Ние само го гледаме дека некој сака да му помогне. Што правиме ако некој не е во добри односи, да бидам најблаг? Да, е во ситуација да одлучува, да му бетонира некаква си одлука со која што не е сигурна. Затоа велам, од секој можен аспект, и од помагање, и од одмагање, не смееше да се постапува од страна на апелациониот судското подрачјето на апелациониот суд во Скопје. Тоа е еден, еве на пример за прошлиот за судијата Панчевски што го судеа. Беше определен, и тоа е грешка, беше определен во Велес, но не беше Скопје. Меѓутоа ќе рече тоа не е организиран криминал. Тоа и за тоа може друго оделение кривично да го суди. Јас не се согласувам со тоа. Скромно, нека дојде некој, нека ме убеди со аргументи. Јас не се правам најпаметен. Јас не се согласувам со тоа. И по сите прерогативи, ако веќе сакате, ама пак мислам дека е најголема глупост да апелационото подрачје во Скопје да постапува, затоа што од овие причини што ви кажам. Значи можеше тоа ладно да се пренебрегне со делегирање на суд, а најубаво ќе беше
сосема независен, не независен, сосема неопределен суд во Штип, во Гостивар или во Битол. Во Друград. Да се префрлиме на предметот за мазутот, набавките на мазутот и ТЕЦ. Негутино, кажете ми, одлуката на обвинителката Катерина Колареве, ја запре истрагата, вели нема таму докази. Првите сомневања беа 167 милиони евра. Во случајот имаме, веќе кажам, ова е случај со звучни имиња. Имаме син на пратеник од ДУИ. Имаме функционер од партијата на СДСМ, поранешен директор таму и така натака. Јавноста беше шокирана. Од друга страна и министерот за внатрешни најавува дека допрва ќе следуваат шокантни докази. Никако, еве, како гледате вие на конкретно нови предмет? Уште за мене посимптоматично што само што се затвори истрагата, ден-два не помина, излезе информација дека имаме шпионска афера во кабинетот на председателката Силјановска и ни повеќе ни помалку истата обвинителка постапови таму. Као сега еден Мазутов да го, ова е уште поголемо, шпионската афера ни е уште поголема од Мазутот го затворивме, никому ништо. Еве како гледате конкретно за овој случај за Мазутот? Дали вие верувате дека нема докази? Не верувам. Не верувам апсолутно дека нема докази, поеѓајќи од тоа и таму не сум бранител, така да повторно ова што го кажам генерално. Сакам да кажам една друга работа. Самиот почеток вие гледате го на таа постапка. Значи доаѓа обвинителот за такви износи, за такви суми кои што се за Америка, Швейцарија и Шведска заедно големи суми, а не за ова парче земја. И го менува предлогот од притвор за домашен притвор точно за еден од обвинетите кој што е син на пратеник, на многу влијателен пратеник кој што е од редовите на ДУИ. Уште од тогаш видов дека тука не владее баш словото на законот и причините за притворот и така натака. Понатаму се воспостави една пракса која што мислам дека сега продолжи да во фаза на истрага беа депонирани од страна на осумничениот тогаш Јаховски беа депонирани парични средства во огромен износ за наводната штета што ја претрпел буџетот и беше барање како еден вид на гаранција. Да. Во истрагата немате вие гаранција, посебно кога има точка 2. После тој предмет почна да се прифаќа непостоење на точка 2 влијание на сведоци, затоа што се негира или уништување на докази, затоа што се нуди некаква си гаранција во пари или во други асети. Така да уште тогаш кога тоа му беше прифатено и беше ставен, и тоа внимавајте го ова сега. Се депонираат тие средства. Ако е тоа веќе гаранција, тогаш што е по Законот за кривична постапка, член 165 притвори понатамо, значи вие давате гаранција да се укине целосно притворот. Не може вие да дадете гаранција и домашен притвор, за тоа беше разрешен судија од апелационен суд за предметот на Бајруш, кој што даде и гаранција и домашен притвор. Значи од тоа се види како ќе тече таа постапка и како се сака да едноставно да биде привилегиран некој од обвинетите. Ова што јас го видов дека се запира постапката, да, тоа е право на обвинителот, носи наредба за запирање на постапка, но јас би бил, прво тоа многу ретко се случува, особено во обвинителството за организиран криминал, повторувам уште еднаш, многу ретко се случува, а особено за ваков предмет. Значи, вие барате притвор прво. Значи, се оди во притвор. Да се запре постапка? Да, да се запре постапка. Па ја не се сеќавам по последно време, па и за сомнение над 160 милиони евра. Голема е сумата. Значи, како тогаш вие тргнувате со предлог на притвор, па го менувате вашиот предлог за притвор во домашен притвор. Па имате притисок од јавноста, имаме жалба, па кривичен совет на основен го става во притвор. И сега вие го ставате некого во притвор, тројца или четворица, не знам колку се, четворица, за да после
вие донесете наредба. Ама многу лесно е вие да кажете, ама добро, истрагата покажа дека нема штета. На исказ на представник на оштетен кој што прво не е стручен да тоа го каже. Јас све ќе повлечам од ова што го зборам, да обвинителството така се однесува во другите предмети. А не за 3 грама дрога или за, што знам јас, за некое тривијално кривично дело или за злоупотреба на службена положба и овластување, се држат луѓе по година и кусур дена со инсистирање од страна на обвинителството. Затоа мислам дека тука тој предмет не сум сигурен дека баш многу се базира на факти и на докази, туку јас сметам дека тука политиката си го направи своето и инсталациите на политички фигури олицетворени во обвинителството за организиран криминал и корупција. Па, еве јас ќе се надоврзам нова сега што го кажавте. Имаме предмет за сите модуларни болници. Се води во обвинителството за гонење на организиран криминал години. Може повеќе 2 години. Во предистрага. Модуларната болница, пожарот заврши, имаше таму директорот, докторот што бил на смена и така натака. Меѓутоа, за квалитетот и како се направени модуларните болници, дали изведувачот нели требаше да понесе кривична одговорност или не, предметот е се уште во предистрага. Во предистрага, ова не е од организиран криминал, во јавното обвинителство во Скопско, Артан Груби и Државна лотарија. Тој беше во бегство 14 месеци, од февруари месец е во куќен притвор, предметов уште сега. Знаете како, од обвинителство ќе речат, ама тоа се сложени предмети, се прибавуваат вештачења, се прибавуваат докази, се служуваат сведоци. Не можете вие да направите компарација кога имаме ние сообраќајка со смртни последици, тоа може да се заврши се во 2 недели. Значи се вадат на тоа. Меѓутоа, со право јавноста реагира дека на вистина се од километри се гледа од авион дека има политика во овие предмети, бидејќи таму на чело имаме име сосед. Од Зајас потекнуваат, од иста партија доаѓаат соседи се од таму и кога се вклучени некои имиња на ДУИ, овие предмети на вистина фаќаат прашина и поминуваат години и се уште се во предистрага. И како обичниот човек кој што ќе обичниот човек за некоја работа што ќе биде опфатен со кривичен прогон од обвинителство за организиран криминал, да не биде бесен на такви постапки. Некој ќе добие 3 години за некаква глупост недокажана, а некој нема ни да се води постапка, ќе му се засмета евентуален куќен притвор и ќе се заврши на еден начин што сите насмејани ја користат таква крија. Па еве и внукот Дрина Ахмети, внукот Нали Ахмети на продажбата на Соравијата и на 20 години, таму 8 милиони колку беа. Ништо немаме од тој предмет. Години помина. Тоа треба Ние знаеме како ја купил, од кај му се на парите, релативно млад, нели знам, таму се вадеше. Ама успешно. На успешно се вадеше, бил поносен на своето семејство и така натака, секоја чест. Се е уредо. Меѓутоа, јавност еве се уште нема одговор. И сега, еве, неколку што ми текна, меѓутоа сигурна сум има десетици. И тоа се сигурно и како сега обичниот човек кога ќе дојде во предмет да е обвинет како организиран криминал, брзо иде обвинение, брзо докази се собираат, веднажно тоа е класичното тргување со влијание и политички притисок. За она вие што го рековте за модуларните болници, тоа е една од поголемите срамоти на обвинителството. Кога велам обвинителство, велам за досегашното обвинителство. Поранешниот, не претходниот, него тој пред него, Љубомир Јовевски. Значи, да не употребам некој збор, но имате вештачење кој што се уклучува во многу ретки случаи, вештачење од Германија, една сериозна правна држава. И
секогаш неговиот одговор во врска со модуларните болници беше па еве се води предистрага, се испитува и така лежерно, убаво, онака да заспие човек. Но видете една работа. Вие што ги кажавте, овие лекари, тие јадници што тие беа жртвени агниња. Тие немаат врска со она кривично дело за кој што се води истрагата за неквалитетната градба. Да. Тие одговараа за се нашолна смена, докторот, се нашолна смена за некаков си надзор. Него е страшна работа. Страшна работа. Значи, вие гледате сега како се води пулс ситуацијата. Како се води предмет. Овдека имате 40 и колку имаше мртви. И вие не мрдате со прст со цели години, не 2 години, како 2 години. Тоа е од ковидот модуларната и цело време замајувате јавност со некоја небулоза дека вие вршите предистрага, го криете обвинение, вештачењето од Германија за да некого заштитите. Па имате ли вие поголемо политичко влијание и поголемо тргување со влијание за да се заштити еден познат бизнисмен кој што ги гради тие модуларни болници или луѓе блиски до него и до некои политички структури. Но тоа е срамота, повторувам. Значи мора да биде правдата за сите иста. Не може да биде за еден мајка, за друг маќе. Вие ништо да не направите. Оние луѓе искачаа неколку пати на протести во Тетово и тоа видува дека не може со ветринјачи да се бориш како Дон Кихот и само они си знаат како им било. Но вие да го завршувате тука предметот само со тие обвинети, што се мислам дека е голема правна срамота. Морам да ве прашам, ве имам прашано до сега, меѓутоа ќе ве прашам повторно. Еве веќе 2 месеци имаме нов државен обвинител, некако многу имаше позитивни реакции, коментари кога беше избран, фелата се согласни дека е стручен, дека нема да работи под политички влијание, меѓутоа јавност очекува повеќе. Некако премногу пасивен, имаше некои действија на почетокот, некако го нема никаде, па дури они изненади кога Коларевич, обвинителката, само го информирала дека ќе го заврши, мазутот ќе го затвори и тоа е тоа. Морам се ве прашам, ви очекувате ли нешто од нешто барем со Савевски да мрда? Па реално да ви кажам, јас на вистина, кога би ме прашале во однос на претходните два, секако мислам дека е подобар. Мислите на Куцевски, на Јовевски? Да. А сега на вистина е тоа така што го зборите. Сега дали сепак е кратко време. Јас сакам да бидам, значи не можете вие од една од едно обвинителство кое што прилично било подложно на политички влијанија, тоа да го смените преку ноќ и да направите од црно-бело. Тоа е прилично невозможно. Значи, знаете што, и во Америка суди на Врховен суд се бираат и стално има двајца кандидати, едниот е републиканец, другиот е демократа. Но вие со затворени очи слободно да изберете од некого од нив двајца, независно дали е на власт републиканец или демократа, вие нема да сгрешите. А кај нас се бираат постојано обвинители кои што се алатка за да завршат работа на власта која што тогаш ги става. Тоа е голем случај, тоа се покажа ноторно со изборот на двата обвинители претходно, значи Јовевски и овој како се вика и Коцевски, поготово со Коцевски, со оние постапки против обвинители, против па да ги тера да ја одбијат жалбата за бонусите. Значи тоа е страшна работа. Значи тоа е страшна работа, тоа е приватизирање на обвинителството како своја куќа да е, како лична негова да е. Ти можеш дома да одлучуваш како сакаш, но не можеш во една таква битна институција. Повторно кажувам... Веќе кога го спомнавте со бонусите, се присетив на висшиот обвинител Јовец Цветановски. Вистина ли е дека жалбата за мазутот е кај него?
Дали може да очекуваме позитивно ќе го воскресне истрагата? Не знам, јас нити сум ја пишал таа жалба, нити знам. Јас мислам дека во средствата за јавно информирање дознав дека е кај него. Дали или нешто овие портпароли се препукува ВМРО, СДС, мислам СДС портпаролот, така дознав јас. Так. Но се работи за изузетно стручен јавен обвинител, не дека па тој затоа што сакаше стручно да постапува и не ќеше да ги следи нападствијата добронамерни од поранешниот негов шеф, затоа беше суспендиран. И само он знае како му било тоа време. Јас него го книжам, така да речам, како стручен обвинител сега. Ќе покаже времето. Деновиве излезе информација за унгарското државјанство на поранешниот премиер Груевски. Доколку има унгарско државјанство, официјално има, колку тоа ќе отежна постапката за екстрадиција? Па прво тука треба да се види, Македонија, например, своји државјани не екстрадира и повеќето од земјите не екстрадираат своји државјани. Ако е вистина, ја не знам. Не знам дали има или нема. Унгарски медиуми пренесуваат дека има. Ако има, Во мислам дека екстрадицијата ќе биде скоро невозможна, а во најголема рака изузетно отежната. Зошто? Затоа што ова што го кажав дека повеќето земји во светот не екстрадираат своји државјани и втората работа што он има политички азил, покрај државјанството има политички азил, што не е така баш лесно да го вие тоа поништите и едното и другото. Така да за мене лично како правник мислам дека неговата екстрадиција е мисловна именка и многу тешка. Го застапувате господинот Трифун Костовски, имам информација дека деновиве ќе обвинителството за гонење на организиран криминал ќе го поднесе обвинението за пропагањето на Евростандард банката, дека се четворица обвинети, господинот, синот и двајца председатели на управен одбор. Ја одма би почнала со мој прашање. Колку пари изгуби господинот Костовски со пропагањето на Евростандард? Знаете што тоа е една од најтажните приказки правни приказни таму можам да зборам затоа што таму сум скоро од првиот момент инволвиран и тоа е една од најтажните правни приказни што постојат во Република Македонија. Семејството Костовски од тој предмет има изгубено многу парични средства, екстремни и енормни парични средства, и ќе ви објаснам врз основа на што ги има изгубено. Меѓутоа има и една друга работа што господинот Трифун сосема во право, во наплив на очи и во наплив на резигнираност од постапувањето на обвинителството и на целата таа постапка. Неколку пати го кажува, дојде време мене, мојата држава да ме гони кога сум толку работи сум направил што на вистина направил. Да не збориме за европски шампион во ракомет, да не збориме за помош на стотици луѓе, да не збориме за изградба на изградба на верски храмови, независно дали биле цркви или џами. Но сакам да кажем една работа, тоа све паѓа во вода доколку навистина би бил виновен, секој треба да одговара. Но проблемот тука е што човекот е чист како солза. Значи човекот е чист како солза и тоа е класичен пример на политичко влијание да некого уништиш, да се обидеш всушност. Сметам дека он многу јака личност и дека малце потешко ќе му оди на тие креатори, но навистина дека му направија штета, му направија изузетна штета. Во што се состои штетата? Значи, со донесувањето на наредбата за спроведување на истрага. Внимавајте го ова. Истрагата против Трифун Костовски, против неговиот син,
и двајца членови на раководните структури на банката трае 5 години и 5 месеци. 5 години и 5 месеци. Нека дојде некој, нека ми објасни за трајање на некаква истрага во таков период. А зошто мисли дека трае 5 години? Зошто е толку долго? Затоа што нема никаков доказ. Значи на мускули, пумпано да се... Па на мускули, ама на штета на друг. Значи, никаков доказ нема за водење на било каква постапка. А вистина ли е дека струмички бизнесмени пред да пропадне банката симптоматично затварале сметки, си ги повлекувале парите баш во тој период 2020? Ние направивме едно вештачење, укажува на тој правец, него има една друга посимптоматична работа. Еден сведок, поранешниот директор на управата за јавни приходи, во времето на овие случувања со СБ банката, Горан Трајковски беше директор и одеше во интензивни преговори со Народната банка на Македонија за да се избегне стечајот. Неговиот исказ и во разговор со него наведе дека бил спремен некој си бугарски бизнисмен близок до власта да ја купи банката, што самото по себе е страшна работа. Јас само ќе поставам едно прашање. Ако навистина имало 13 милиони некакви не се тие обврски на банката, него поставување на ликвидност на банката. Семејството Костовски го продадоа златниот рудник, така ја го кажувам, Евролинк, за 10 или 10,5 милиони евра и сите пари ги внесоа за санирање на банката. Ајде, вие кажете ми дали постои нормален човек, две прашања. Прво, дали постои нормален човек кој што би се крадел само од себе? Значи, таа банка е нивна. Како јас ќе ја доведам во стечај таа банка? Која е причината тоа да го направам? Знаете како по порталите и господинот Костовски изјавуваше дека на некој начин ова е класична местенка врз него, бидејќи се одобрувале кредити без покритие. И тоа се случувало години. Мене ми се јавува дилемата како председател на надзорен одбор и неговиот син како директор, председател, што е да е на одбор за ризици, како него се гледале тоа за председател на кредитен одбор. На кредитен одбор, како тоа него се гледале години наназад дека се одобруваат кредити без покритие, дека банкава не оди. Значи не е така дека со години наназад станува збор за кредити. Мора јавноста за одобрување на кредити. Мора јавноста да знае што е тука. Тоа што обвинителството и некои и една машинерија во корист на доверителите на СБ банка го мантра цело време дека немало обезбедување, не е точно. Дали имало поредот на нештата, вие во секоја банка да влезете ќе најдете некаква си грешка. Но дека се давале кредити капом и шаком без обезбедување, тоа се будалаштини обични, но да не влагам јас сега во стручни работи, но од нашето вешто лице ни беше објаснето дека недвижностите или пари се како гаранција од А класа, односно од прв ред. А сето друго, сите видови на гаранција се на исто ниво. Сите кредити или скоро сите кредити се обезбедени со меница, кое што е легално средство за обезбедување на нечие плаќање. Да не бидеме сега ние да кажуваме приказки тука, не биле обезбедувани и така натака. Значи, биле обезбедувани, но сметаат дека тоа не било дека за таков износ на на одобрен кредит требало да има, според некои си вака експерти, дека требало да има поголемо покритие. Ама ја повторно ќе ви го поставам истото прашање.
Дали може некој на своја штета тоа да го прави? Јас да ви дадам вас кредит без обезбедување, вие да не ми го вратите кредитот. Па кој ќе биде тука у примарен губиток? Тебе уште еднаш Тоа е ќе една прашам работа. колку пари изгуби господинот. Ќе ви го кажам и тоа сега. Тоа е една работа. Па најмалку видете сега. Кога стартуваше постапката, обвинителството поднесе до судот барање да се донесат времени мерки на блокада на целиот имот. Што до ден денеска водиме ние правна битка да ги симнеме тие времени мерки. И тие времени мерки не се однесуваат само на банката, на недвижностите на банката, него тотално се однесуваат и за сосема различни други правни лица. Како што е, например, Негорски бањи, како што е бившата култура во Скопје. Значи, господин Трифун Костовски и неговиот син, како физички лица имаат околу 45% собственост во банката. Судот милиони? Судот го замрзнува имотот и на трети лица кои што немаат никаква врска, например сестрата, мајката односно сопругата на Трифун, правно лице едно што не е регистрирано во Македонија. Страшна работа. Втора работа. Се блокираат двете во најголемиот центар на Скопје. Се блокираат две недвижности со огромна квадратура од изнад 6.500 квадрати, кои што во едното е седиштето на Евростандард банка, а другата е исто зграда собственост на семејството, и тие се двете блокирани. Меѓу другите забрани има забрана за рентирање, а тие згради се само издржуваат токму од рентирање. Беа заложени во Комерцијална банка АД Скопје. Комерцијална банка, што е невидена работа, јас барем тоа го немам видено, секогаш државата е прва за извршување кога треба да се случи. Јас бев кај поранешната обвинителка Вилма Русковска ова да го објаснам. Првиот човек на таа банка отиде и излобира во Врховниот суд на Република Македонија некакво си правно мислење дека покрај тоа што е ставена времена мерка на било што за банката, забрана за продавање, ставање под хипотека, рентирање и така натака, дека може да се спроведе извршување. Како што реков, тие две недвижности се само издржува од рентирање. Кога вие ќе го забраните рентирањето, кредитот ве утепува од Комерцијална банка, видете чудо, Комерцијална банка се јавува во извршната постапка и тоа се јавува во вториот или третиот пат и ги купува и едната и другата недвижност, која што и тогаш беа проценети по 10 милиона, околу 10 милиона по една недвижност, евра, секако, беа купени за по 5,5 милиона евра. Ништо друго да нема, тука е 10 милиона евра само од тоа. Да не збориме за... Дали е трицифрен милионите? Па сега не би сакал да изигравам сметководител. Зашто се само винете? Да, добро, но сакам да кажам објасневте доволно, очигледно штетата е огромна. Зашто се точно осомничени? За која кривична? Осомничени се, истрагата барем за тоа се водеше, дека за намерно предизвикување на стечај. Тоа е кривично дело кое што се врши со директна умисла и е дадено во лек специјалис во законот за банки. Сакам да ви кажам една друга работа. По мене не постои стечај во Република Македонија каде што во толкав број се намирени стечајните доверители. Повторувам. Околу 95%, а уште трае стечајната постапка. Тука никој нема оштетен, само тоа никој не го знае. Вака луѓе обараат крв. Значи, никој не го знае дека никој не е оштетен тука, а штета единствено има претрпено семејството Костовски,
со гасење на бизниси, материјална штета и секако нематеријална штета, затоа што сите средства кои што по негово кажување, господинот Костовски ги има стекнато надвор, никој не му ги поклонил. И тоа во едно турбулентно време кога бившите советски републики, Украина, па потоа и суверена Полска се одвојува од тој Варшавски договор, он тргуваше со тоа што тргуваше најчесто со обоени метали и така натака. Обвинение се очекува во скоро време, така? Па такви се најавите дека истрагата е при крај и дека ќе треба има обвинение. Дека ќе треба да се подигне обвинение. Но има една друга работа, знаете. Трифун Костовски е председател на надзорен одбор. Колективно тело, симптоматично како не гледал што се случува во банката. Ама пазите сега, пазите една работа сега. Он е председател на надзорен одбор. Таму имате врвни стручњаци од областа на банкарството како Мирољуб Шукаров, професор Гале Галев и останати експерти. Па тие не гледале што се случува. Ама они доаѓаат и беа сведоци во обвинителството и ние направивме и своје вештачење. Они доаѓаат и велат дека секогаш се работело законски. Тоа што обвинителството не го прифаќа, па не можете вие да го подкупите еден професор или нешто да му кажете како ќе му кажете на Мирољуб Шукаров како да сведочи или на Гале Галев, човекот е у пензија, мој Гајле, значи ја кажува вистината, како вие ќе го подкупите еден Горан Трајковски. Така да сакам да кажам дека тоа е едно колективно тело. За секој состанок се водат записници и се снимаат. Значи, сите сведоци кажаа, вика, не само што ние работевме законски, него Трифун цело време не предупредуваше при секоја средба да биде тоа најзаконски обработено. Ќе видиме, можда ќе има и некои други потези тука во оваа постапка, ако навистина се подигне обвинение и за кое кривично дело. Веројатно дека тука нема да се остане само пред домицилните домашни органи, туку ќе бидат инволвирани и сериозни демократски држави. Времето полека не истикува, имам уште 3 прашања на кратко. Дали вие мислите дека навистина според бројка и статистика, да, тоа е ноторен факт дека нема доволно суди и обвинители, меѓутоа тоа е главниот проблем што правосудство е на тоа дередже, или пак судиите и обвинителите се вртат како дува ветрот? Тоа е едното прашање. На кратко, кое е вашето мислење, дали квалитетот е поради тоа што немаме доволен број на суди и обвинители или до нив е проблемот? Па сега, кратко само. Како да ви кажам, кратко. Секако морам да кажам дека во последно време дека фалат суди и обвинители, секако фалат. Секако сметам дека поголем проблемот особено во обвинителството на тоа на тој политички притисок или притисок на јавноста. Но морам да кажам една работа, затоа што сум јас секој ден во судството. Новата организација, состапувањето на како прв човек на основниот кривичен суд на председател Даниела Димовска и особено именувањето на прв човек на оделението за организиран криминал на судијата Фанка Јанчуловска Михајловска и на оделението кривично за полнолетни Дијана Груевска, мислам дека е еден од ретките потези за тоа како треба да биде организиран еден суд, како секое штрафче од оној чистат што е во хигиеничар во судот, до стручните соработници, до судските службеници, како треба да функционира. Јас сметам дека ако се задржи ова ниво, барем за основниот кривичен суд во Скопје, дека работите веќе се гледа. Немате вие и ќе одат многу подобро. Значи немате вие одложување на судење или судење, веќе и самите суди кога
а тоа тргнува од првиот човек на судот. Значи веќе ако се одложи едно до друго рочиште за обичен предмет, не за притворски предмет, нешто повеќе од месец дена, затоа што навистина се пребукирани. Веќе има нервози и така натака, се сака да се заврши. Веќе се слушаат од судиите, посебно од помладите суди кои што се изузетно стручни, се слуша, овој предмет ми е од 24-та, сега сме 26-та. Значи 2 години, ако е некој покомплексен предмет, тоа порано не беше ништо. Овој ми е од 24-та, морам да го решам. Значи, макотрпно има надеж и макотрпно работење, тргнувајќи од првиот човек до првиот човек на оделението за организиран криминал, до првиот човек на оделението за кривично за возраст. Каква е состојбата сега со притворите? Дури и новиот државен обвинител Ненад Савевски рече дека притворот не треба да биде мерка и дека ќе им сугерира на колегите да не ја бараат таа мерка за обезбедување. Каква е сега состојбата? Па не ја гледам јас некој голема сега зборам обвинителите што бараат и нешто што највише ми смета. Значи повторно имате постапување исклучиво под притисок на јавност. Еве сега, значи ја го осетив. Само кратко, ја го осетив тоа кога беше Васил Јованов, која беше за сообраќајката, притвори така натака. Океј. Сега е така да речам модерно или во ЕК е сега така нареченото семејно насилство. Да не бидам погрешно разбран. Јас сум еден од најголемите противници и многу ретко бранам такво нешто. Но сега заради притисок на јавноста за она што се случи за жената што се фрли па што го судеа овој, сега имате за најобично, дури па и психичко насилство барање за притвор. Па молам. Не можете да барате притвор за се и сешто. Значи, повторно кажам, не можете вие да дигнете рака дали на жена, дали на маж, ама не можете, го кажав јас тоа, не сум најголем противник, но не може сега затоа што јавноста бара крв, веднаш да барате притвор за се и сешто, а што е под плаштот на семејно насилство. Ајде и најкратко што можете, има ли корупција во правосудството? Дали еве вие сте се нашле во таква ситуација? Па видете сега, сакам да ви кажам една работа. Не постои област од животот каде што нема корупција. Судството затоа што е трета власт, највише е на ветрометина. И сега кога ќе видите запирање, иако можеби одреден суд или одреден судија не е виновен затоа што обвинителот тоа го ја заправил постапката еве како сега за мазотот, а доверувате во судството е 2%. Јас ви реков со ваквото организирање и работење ќе видите дека ќе бидат подобри работите. Секако дека постои, сега да не се правиме ние, но постои и во Америка и во Швајцарија. Само не на толку ниско ниво и не на толку брутално ниво и на толку очигледно ниво како што во Македонија. Но сепак не би рекол дека таа корупција е класична корупција со давање на пари, подароци или што знам ја. Туку по мене, мислам дека најголемиот карцином на македонското обвинителство и правосудство е тргувањето со влијание и политичките притисоци. Тоа е за мене 5 пати поголем проблем отколку класичното давање или нарачување на пресуди, оваа пресуда ќе те кошта толку или ваква пресуда ќе те кошта толку. Политичкото влијание е страшна работа и не знам ние дали како балканци, како млада демократија некогаш ќе може да се отргнеме. И тоа после ви е еден систем на сврзани садови, политичкото влијание ќе доведе до запирање на постапки против некои моќници, а од друга страна ќе имате за некој тривијално дело некој да биде суден за некој сиромашен човек да биде осуден на сериозна казна затвор и како вие мислите да некој има доверба. Но по четврти пат кажувам дека гледам светло на крајот на тунелот. Докоска ти благодарам на разговорот. Ми беше чест. Почитувани, се гледаме наредниот понеделник во ист термин со нови гости и нова тема. До тогаш останете со програмата на Алфа.